ovladine bi želele site tuka da se vratati što će se proizvede proizvod da može da se nosi poblizu ovog grad, bilo Sveti Nikole, Velez, Skopije. Po tuka da go zema mlekono, jagneno, tuka da go zema meso koje što ima da prodade. Некој сака да произведе пченица, било сончолет, гравче, таква работа нешто. Лозије е насадија, двојци имат насадено по 3 ектари лозије, го бива и тоа тука, во оваа сел. По сончолет само сум земал 3 милиони оваа година, од 2 ектари. 300 кило земав зејти. А тоа тот како се направи, 4 куќи се обновија во село. И уште ќе се обноват. Сите се спремаат сега, земаат материјали од тамо, чичко ми беше тука и мајстори доведе за оваа куќа да ја прават тука. 80 милиони ги кошта, се согласија да почнат. Thank you.
Овде пред мене се наоѓа документацијата што другарите од село Џидимирци, тоа спаѓа по Тито Велес, ми ја дадоа да погледам. Тука се наоѓа разни записници, писма, барања, испратени до Обштината Тито Велес, до поштата во Тито Велес, до СИЗО за комунални дејности и патишта. Но овде приметивме дека нема одговори. Овие писма се испраќани, нема одговори. Зошто е тоа така? Од 78 година ние све што побараме од Велес, све што ќе подадеме документација, писмата ги примат наши, а одговор не ни дават нити на едно. И до ден денеска ништо не е направено, сме барале како најважно пат, струја и продавница со луѓето овде како да се да обстанеме за најситните работи. До ден денеска ништо не е по тоа одговорено и така си останува. Види, само ја да го надополнам председателот, бидејќи тоа он се изјасни дека ние под местната заедница и ние одборот сме поднесувале до собранието на Тито Велес писмени захтеви и писма и што е, и записници и така натаму, него покрај тоа ние и како местна заедница и како одбор сме оделе како делегација до собранието на Тито Велес, конкретно кај председателот на општината на собранието на општината Тито Велес и до СИЗО за комунални дејности за пуна работи да разрешиме конкретно директно да се договориме за конкретно за селото, за пат, за проблемите на селото, а во СИЗОТ отидовме со една делегација која седнавме во канцеларијата на не знам како се вика, инженер, некој си секретар на СИЗОТ, да не прими да поразговараме околу изградбата или електрификација на селото. Тој со зборој не прими, со не седна тамо, нели, не прими и ни одговори со зборојите, добро што сте дошли, дај да седнеме да разговараме. И некоја рачуница најде, која беше голема, дека коштало околу 300 милиона, не знам, 280 до 300 милиона трасата, преку Рудник, Круше и до Џидимирци, што за нас не беше прифатливо. Покрај това, што би нас највише не така, да речам, не трогна, што тој рече дека во Џидимирци него ни знае каде е, нити ни бил. И извадивме тамо една карта, најдоме, не знам каква беше топографска и што ја знам, и меревме на картата со размерник тамо некој си, за да види километражата колкава е од Рудник до Џидимирци и колку тоа ќе кошта. Наводно ќе направиме програма, ние изнудивме нешто средства, нешто работна акција. Тој ни рече, ајде да почнеме од Рудник, а Рудник ни е преко едно село таму, Круше па Рудник. Ние му рекоме, тоа може до Круше и ние од тука навака да превземе. Ајде ние да почнеме од Круше навака, за да може да се работи. Можеме дупки да се ископа со акција, можат бандери да се помогне да се носат. Е, сега, ние не можеме село, као местна заедница, колкава, какви средства има на наше село, мало. Нешто од обшеството да се земат некои средства, така, и од, мислам, обштината да помогне, и други фактори кои може да помогне за да спроведеме таа акција, за да спроведеме струја до нашето село. Колку што гледам, ништо не е до сега направено. Еве, јас овде ќе имам запишено, од Крушица има до ова село, има отприлика 3 километри, до село Дивле, кое спаѓа во Скопско, има 4 километри, до Круше има 3 до 4 километри, и ако Круше па нема струја, се уште, а спаѓа под Велес. Да. Покре тоа, овдека најдовме и неколку одговори од електродистрибуција или од собрание, дека вашите барања се земени во предвид, е, например, она што сте поднадна барање во 78-ма, велат дека ќе се разгледа во 79-та, затоа што не влегло во планот, во 79-та исто така, во 80-та исто така, и сега 83-та нема струја. Видовме, има наполнен пат, една попријатна работа, патот е направен, поврзано е вашето село со Скопје сега,
иако не е поврзано со Велеспот, кого територијално припаѓа, како беше направен овој пат? Видете, тој пат беше на инициатива на местната заедница на село Джедимирци и одборот за изградба на селото, што е формиран од страна на местната заедница. Тие беа доста усилија, вака големи напори да тоа нешто се створи, така да ово село еднаш за секогаш има пат. Тоа нешто се створи тек формирани бевме 78 година, а тек 83 година се проби патот Дивле, Джедимирци, Ѓуриште. Тоа е пробиен, не е ниту насипан со песок и така остана да пропаѓа зимово од снегови и дождови. Така да тоа беше целата работа, помош од страна на Газибаба, премда не сме ми е под општина Газибаба, но она зема под заштита, така ни помогна и ми е сме захвални од нивна страна, што така не прихватија. И од друга страна, армијата влезе во сусред да тој пат биде пробиен и изграден. И може би тоа допринесе заедничките што го сторивме, заедно со другарите од Дивле и од Крушица, иако они покасно се со Дивле имавме поранишни контакти, додека со Крушица малце покасно, али можда они се погоди баш у жижата, кога требеше да ни помогна заеднички да го изградиме ова, да го пробиеме овој пат. Со заеднички сили, сили многу повеќе. Иако сме на три различни општини, тоа може секогаш да го кажеме и тоа е секој го знае. Другар Алексов, во месец мај 1982 година беше распишан референдум со кој треба работните луѓе на населението од ова село да се изјаснат за приклучување кон општина Газибаба. Како дојде до тој референдум? Па тој референдум ние тогава порано бараме писма, испраќаме, не ни се одговара. Докаде еден пат доаѓа писмо од секретаро, лично на мене, рече другар председател, треба луѓето да се изјаснат на референдум, рече, не ви се исправни документите. И ни испраќа од тамо да се изјаснат. Станамо ние, отидуме тамо, нели, дај да се изјасниме кој ќе го спроведе тој референдум. Они на тоа не сакаа ни да ни покажат како што и ние зеломе, све си спремиме со инцијативниот одбор и отидоме и закажаме дека на 23. мај ќе се одржи референдум и ги повикаме, ги поканиме да бидат присутни. Они ни дојдоа, нити ние све спроведоме, а предварително на тоа, пред да го одржиме референдумот, ни пратија писмо. Одржанат референдум треба да го донесете кај нас, а не да го испраќате директно за кај Скопје. И ние тоа све документација средиме тука и испратиме кај ним Скопје и до тоа не се одговори, се држа од 23. мај до 30. септембар ланската година, на 30. септембар се разгледуваше и усмено, па не, писмено не ни се одговори. На седмица беме ние троица делегати представници тамо. Мишлењето на трите собора да не се ослободимо и така си остана до ден денеска. Што мислите за овој референдум што беше спроведен во селово? Па видите, нашиот народ, како што заштеа, ние што мислеме и оди, како што прават наши одборници, ве тука, кои се изгласени, повише нашиот народ, те рече, више Скопје однесени. Не, повише него, вај све. И затоа ние захтеваме да се префарли под Скопје. Вие? Па исто и јас затоа, нашето село, пошто наши деца, сите се у Скопје отидени, и ако се поболе еден човек, кога ние нема да има да се лечиме у Велес. Нема никој да не носи ни ништо. И ние овде да уда ние собствено наши деца дојде, па не зима, па ни носи у Скопје на лечење исто. А ако некој оболи овде, би требало ли да се лечи во Велес? Овде како боле некој, Велес, они требало да лечи, ама они не ни дава ни упут, ни ништо за Скопје. Како може да се стигне до Велес? Со Велес, додека може се стигне само со магаре. Со магаре? Со друго ништо, и конј. А оддалечено е да одиш 6 сати.
Како се снабдувате вие? Со прехранбени продукти, со леп, со кибрити, со газија? Тудио по 2 сата, по 3, по 4 идемо до Велезо. Циркуле по 4 сата. Те тако се снабдувам ние, старче овие. Дали ве примат во автобус со газија? Слабо не примат. Ја видимо за Велезо и Ванковци и све не претендират. Та не се прави пат, та треба да платите. Добро сме биле баш со Матичарово контакт, тако е. Добро, кога коше да платиме, кој е потребно. Не може, вика, не е потребно. И пак не е потребно, што зборите, вика. Пуштаме автобус за народ. Джаде се, пут се прави за народ. И мора да одиме свите, знаеш. Овие писма, овде има едно мислење од Обштинската конференција на Социалистичкиот сојуз на работниот народ од Тито Велес и второто е мислење на Собранието на Обштина Тито Велес и од Извршниот совет. Во овие две мислења се дават некои ветувања. Дека постои можност медицинскиот центар еднаш неделно или по потреба да обезбеди посета на медицинско лице. Дали некојаш дошло медицинско лице во вашето село? Доктор, се мисли. Пред референдума дојдоа тука секретар на местна заедница и секретар на социјалистички и не нудеа, збрамо се ние, селото 24-5 души беме у таа канцеларија тамо, и ме нудеа мене да отидам утрето пред политичкиот собор да го повлечеме тоа мишлење, не нудеа дека ќе не обезбедат, ќе ни дадат можност да идеме со медицински, да се лекуваме под Скопје, ќе ни дават ово одобрење. Едно, дека неделно еднаш медицинска сестра тука ќе обилази, не обеќаа, додека тоа не е створено до денеска, ништо. Па е веќе 4 години скоро, како е болесна вако бабата, никаква помош немам од медицинска сестра, ни лекари да дојдев. Ситуацијата е тешка наша. Социјално да немам помош никако. У борбата сам учествувал. Синовите ми помагат за храна, ама секој пут не може да довади они, има работа. У борбите сам учествувал. Тоа сето. Вашата фурна веќе 4 години не работи. Не работи. Па како се прехранувате? Како ете тако, синовите од Скопје ги ни донесе леп, 8 дена га јадемо тај леп. Кад може да дојде, кад не може да дојде, па до Јованко си ќе претрчува да си зему, а Нојзе само ќе го оставува, али она тешка ситуација кога ќе се поврна туда. До Јованковци има 8 километри? Има, саат и пол. Што ви предложија вас да се реши вашата ситуација? Што ви рекол во Велес? Ништо не се не рекол. Не може да ти го чуваме, ние 24 дена сме го чували, ние у нервно, толку може да го чуваме, повише не може да ти го чуваме. И ја им изговарам, рекол, ја што ти ја право? Таа си е твоја работа, вика. Ние не може да ти помогнемо друго ништо. Ви предложија во старачки дом да одите? Тоа ми предложија во старачки дом се социјалното. Ланската година отидо да тражу помош на бабата. Они вика не се следуе помош. Ни у социјални грижи, ни у социјалното. Не се следуе тоа, вика. Ако си бил, вика, ти под пензија или у државна работа, така може да добиете, вика. Ако не, дај го, вика, земјата држава, ние ќе ја земемо и двојцата у старачки дом. Ја одговарам. Она вика, ја и викам по право. Ја не сам стасан другарке за устарски дом още, дај го вика подла да земја Нојна, Нојзе да го примам. Ја реко, додека сам жив, ја Нојзе ќе го чувам, не го давам. Тоа има од мене. Па како ќе живеете? Вие не можете сега да работите, морате дома да бидете постојано. И па што ќе правим? Ете синовите колку може се старав, доваѓав, ни донасо храна. Да има продавници и поку селото, може да се живее никако. Чим нема продавница, тешек живот наш. Значи ништо не е направено. Овде има уште едно ветување дека агрокомбинатот Лозар, тоа е агрокомбинатот Тито Велес, кој практично ги искористува сите овие блокови, како што велите, и ја искористува таа земја, искористува и шумите, дека тој агрокомбинат има изготвено план за развој на земјоделието, сточарството и овоштарството на районот. Каков е тој план, дали вие имате увид? Ова е од пред една година, готово. Дали ваши луѓе од селово се вработени во тој агрокомбинат? Во тој агрокомбинат од 62 година јас сум бил иницијатор, нели, којто да се поврземе,
да се блокира тие блокови од наше село, обеќаа, ама не зедоа до ден денеска ни еден обш работник. И они што обземаа обштествена земја, фондова, нешто се изврши, 56-та година беше соседна провера тука, проневера на луѓето. Нашето село постои како пасивно село, ни се полага 15 ектара обработлива земја. Ама Обшински одбор Отовица тоа некако ја измајмуни работава, 10 ектара само обработна земја, и ги повика луѓето од тука у општината тамо, кој има над 10 ектара нагоре земјиште, одзима му се законски. Овде има уште едно ветување од агрокомбинатот Лозар, дека ќе се овозможи вработување на работници од овој район, пробивање на пат, електрична енергија и проширување на обработливи површини. Дали учествуваат тие во пробивањето на патот? Они во Лозар, у нашиот район, още не учествувала, почна сега у Крушестија, овде суседното село, кое прави блокови крши, а има планирано околу 90 ектара у наш район да крши. И од 62 година до ден денеска Лозар само си црпе од наше производство за селото, општо ништо не помага. Ние, кога се возевме по патов, гледавме, има некои камиони, некои трактори со регистрации, без регистрации, собираат дрва. Кои се тие луѓе, дали се тие од вашето село? Тие се се диви. Дива суседните села, тука доаѓаат по некои нивни лични работи и кога се враќаат, крадат. Значи, вршат кражба на самото поле тука, крадат дрва, носат, немилосрдно сечат, уништаваат шумата покрај пат, ни среде шума и така натака. Обшто не обрштаат внимание овие што се чуварите на шума, да речемо, тие од време на време некад наидат, така да обшто не водат сметка. Не, се сече, многу се сече, се краде, се носи шумата на сите страни. Никој ништо не презема? Па така речи се, нема никој тоа да се заинтересира, да тоа нешто да поведе сметка, да се штопира тие работи. Тоа е селска шума, а дали селаните имаат право да користат таа шума? А они има собствени шуми кои ти користат за своја употреба, не? Сепак тоа со дозвола, нели? Не се дава онака да они кај што сака да сечат, лично се определува од страна на шумарот, така да они имаат определени места колку дрва треба да се насече и кога, за колку време. Се определено тоа се прави. Овде се наоѓаме во училницата на некогашното 4-годишно училиште. Веројатно тука имало и деца, сега е празно. Како изгледаше пред 20-30 години ова село? Ова село пред 20-30 години беше, да не се излажам, околу 500 члена наше, а денеска дојде на 25 члена. Ако се прашаме зашто, со растурање на задругата, со блокирање овие блокови, луѓето се претиснаа и луѓето напуштија своето родно место, мораат да избегат по градот и останаме тука само старци и некоја баба, и мораше училиштето, еве, 20 години да се затвори, деца нема. Порано овоа село со сточарство е било прво по овие 2-30 села. Имало е околу 3-4 илјади овци, околу 1000 крупни добици, и така луѓето се ве. А ден денеска смо дошле до крај. Крупна стока немаме ништо. Ситна, докуде 100-200 овци во селото. И готово. Што живеете во ова село? Овоа село порано сме живеале од дрвенарија. Дрва смо продавале, од тоа смо се воспитавале. Смо се прехранувале. Еве, 10 години дрва ни се прекина, ни се дава по 10 кубика само за кутња употреба
и ние рути увис. Од нигде ништо немамо приход селото да добие динар пари. Што мислите, што треба да се направи за да се решат овие проблеми кои ги има во селото? Парам струја да се добие. Видите, проблеми има, како што и набројаме тука доста, али струјата со електрика, електрифицирање на селото може да се дојде покрај тешкотиеве сега на обшеството, може да се дојде на многу начин, има начин да учествува со допринос нешто селото, обшеството да учествува, али тоа многу ќе зависи ако се помогне општината, е многу важно, за да обстане едно село, треба се помогне од обществените, од обществено-политичките фактори во општината, да се покрене акцијата од преку социјалистички и преку... И заедно во соработка со местната заедница, нормално и со луѓето кои живеат тука. Има излези од тоа. Као што превеска напомнахме дека има у близината околните села, на 3 километра еве Крушица, е па Дивле, ако веќе планира општината Тито Велес да го електрифицира и Крушје, ние немаме ништо против од селото овде да се надоврземе ние од таа страна, преку Крушје, уште поблиску ќе биде. Ја мислам дека тука има излез и не може у денешни услови да се остане под ламба. Во врска со вашето интересирање за проблемите на селаните во селото Џидимирци, јас можам да ве информирам дека во почетокот на минатата година овде во Обштинската конференција на Социјалистички сојуз добивме едно писмо во кое ни известуваат дека распишале референдум со цел да се изјаснат за тоа дали би се територијално приклопиле према некоја општина во Скопје, поправо према општината Газибаба, или да останат во оквир на нашата општина. Бевме известени дека сите гласале за тоа да се територијата на селото Џидимирци префрли во општината Газибаба. Од нас се бараше да и ние дадеме своје мислење така да кога ќе се расправа по ова прашање во собранието на општината, да го имаат и нашето мислење. Ние, за да бидеме по спремни, да бидеме по вистинити во формирањето на нашето мислење, се ангажиравме да ги прашаме за свој став повеќе заинтересирани. Така да пред се заинтересиравме во агрокомбинатот Лозар. Какви се нивните можности и сегашни ангажмани на таа територија? И другарите не информираа дека нивниот интерес е таков да со раскрчување на нови терени, најверојатно на таа територија, понатака и уште можда и во 1984 година, ќе се формира работна единица по ратарство и сточарство. Одредени финансиски потешкоти можда ги испречуваат да тоа биде што побрзо. Што се однесува до прашање кое вие го покренувате, а тоа е прашањето за медицинската и здравствена заштита на населението. Ние се интересиравме во основната, во Обштинската интересна заедница за здравство и оттаму бевме информирани дека овие граѓани се здравствено обезбедуваат преку амбулантата во Иванковци, во која има стален лекар и медицински сестри. Нас ни рекоа дека овие граѓани во местната заедница Џидимирци, кои сите се во главном на возраст преку 60 години, би могло да се обезбеди една неделна обиколка од станниот лекар од Иванковци. До денеска тоа не е реализирано, меѓутоа деновиве пак правев разговор и ми рекоа дека може да дојде до реализација на тоа обечавање. Инаку,
би могло во договор измеѓу интересната заедница за здравство во Титовелес и интересната заедница за здравство во Газибаба да се договорат да им се пружа комплетна здравна услуга и во некоја од здравните станици во Скопје без да има некои формални пречки. Што се однесува до приговори кои ги имало за тоа дека населението не е доволно снабдено со животни намирници. Вистина е тоа дека таму нема продавница. Меѓутоа, мислам дека и нема трговска организација која би имала интерес за сега да отвори продавница, заради тоа што таму се сена се 23 членови на селото, 23 души. Инаку со дефицитарните артикли се снабдени на исти начин како и целото друго население, со тоа што со спискови се снабдуваат во селото Иванковци. Мислам дека тука не би требало да има никакви пречки. Постои и друг проблем што го покреваат селаните од тама, тоа е прашањето на патот. Вистина е тоа дека немаат пат за патнички возила. До нив, преку Иванковци, се стигнува со джип или со трактор. Тоа им представува голема потешкотија за нормално движење. Према наговестувањата што ги дава интересната заедница за патишта, они можат да дојдат во програмот за 84-та година за интервенција на тој пат, да се пошлунчи, да се дотера до една состојба кај што може да одат и патнички возила. Инаку, добро направиле они што се врзани на патот од Дивље за Свети Николе. Најверојатно ќе се реализира една помош од шумското стопанство Бабуна во Титовелес со остапување на околу 70 кубика дрва, а тоа излегува околу 14 милиони стари динари, со цел да се испомогна целаните во до изградување на патот кој е сега, мислам, у последно време, пред месец дена, така нешто пуштен во промет. Друго прашање кое они го покренуваат, тоа е прашањето за струја. Селото не е електрифицирано. На нашата територија, на територијата на нашата општина, има и други села не електрифицирани. Вкупно од 64.000 население, не електрифицирани се десетина села со вкупно околу 1200 души. Тоа представува голем проблем и потешкотија. Меѓутоа, према разговорот во интересната заедница за комунални прашања и патишта, постојат потешкотии да дојде до побрзо електрифицирање. Пред се и во електродистрибуција разговаравме и во општината. Најверојатно прво ќе дојде до електрифицирање на Крушје, па преку Крушје да се обезбеди и електрифицирање на селово Джидимирци. Дали ќе биде во идната година, не сум сигурен, меѓутоа во секој случај кошта доста електрифицирањето. За електрифицирањето на тоа село, како што ми известија, ќе треба да се обезбедат преку 400 милиона стари динари. Колку од тоа треба учеството на селото, најверојатно 150 до 200 милиона. Дали ќе се договорат и дали ќе бидат во можност селаните тоа да го направат, не сум сигурен. Во секој случај, еве, јас покушав да ви објаснам нешто, нашите сознанија и нашите можности. После разгледувањето на нашето мислење, што беше дадено на собранието на општината, делегатите се изјаснија дека таа територија, тоа село, треба да остане во оквир на општината Титовелес. Меѓутоа, конечен збор за тоа не донесуваме ние, него донесува собранието на Социјалистичка Република Македонија.
Дојдовме до заклучок дека за да се разрешат овие проблеми што го мачат вашето село, би требало да се ангажира општината, да биде запознаени со вашите проблеми, вие ги известувате. Дали некогаш од општина Тито Велес се дојдени луѓе кај вас во селово? Од општина, од собрание Тито Велес, овде кај нас, еве 20 години, поголеми луѓа никако не идат. Овде доаѓа, порано идеше некој порезник, а сега идат овие шумари. И општо никој да дојде или да ни даде нешто појаснение или да ни каже или да не оди. Тек сега за референдума што дојдоа секретар на социјалистички, секретар на местна заедница, не нудеа да ги повлечемо тие работи. Иначе 20 години општо нема човек дојде да не посети. Иако смо ги поканувале во сви организации, од сви политички собори, па чак и што иде, и кога нешто има вака да ни се сопшти на селото, не ни се сопшти во ние работи, кои треба, кои са важни за селото. А порезници доаѓаат? Порезници и шумари, ништо више. Дали би се вратил во ова село? Би се вратил. Под кои услови? Услови не да ги има, да ни пружат, мислам, обштиниве, по-добар живот тука, пат да ни направат асфалтиран, струја да ни доведат, школово да го обновиме. И могу би се вратиле кон мене, мислам, моја генерација што се таму отидени. Ние смите? Ти си разговарал со нив? Сум разговарал. Свите сме биле принудни од тука да одиме. Пошто сме немале никакви услови да живееме. Машина тешко овде да набавиме. За жнијање, никако. Појди во едно село, вика еден пат немате. Не се напаќа да дојде никој. И некој ако дојде, ни зима колку што не кошта машина. Ако треба 500 лјади, то ни зема милион динари за машина. И сме биле принудни што сме отишли тамо да работиме во Скопје. Јас би се вратил таму. Не би работил за милион динари да шетам по Србија и по Црна Гора таму, под оно постелија некое. Од наше уште има положи места, кај што сум прошетал. Работим таму ве 3 години, не се. Не можам да обстанам од блата. Милион и пол ќе земам, а 3 ќе потрошам на терен. Овде сметаш дека подобро би живеел? Овде подобро би живеел. Леве, ова година татко ми се помина, умре во април месец. Ко погривавме, работа не остана све преко мене. До сега сум сработил све, да земам ова, да продам 20 милиони имам приход од тук. Што да посетиш овде во ова наша земја, родна, све се раѓат. Thank you.